Со утрешниот Велики четврток започнуваат велигденските одбележувања на сите што слават по грегоријанскиот календар. Подготовките за Воскресението Христово ќе ги одбележат миењето на нозете по примерот на Христа и подготовката на светото масло. Еве, од утре почнува Светата Пасхална тродневница, а тие се Велики четврток, Велики петок, Велика сабота. Заедно сите Велики четврток е спомен ден на светата тајна, Света Причест. А исто така, тој ден, следејќи го Христовиот пример, традиција на црквата, овој ден се врши обредното миење на нозете на 12 верници. Тој ден исто така се посветува на Велики четврток, се благословува светото улје, кој преку цела година се употребува за крштение, миропомазание. По повод велигденските празнувања, бискупот Киро Стојанов упати и порака до верниците, истакнувајќи дека христијанската порака за воскресението на мртвите, за откупувањето преку Исус Христос, не ослободува од секоја принуда и ни ја дава слободата на Божји деца. Ова не исполнува со радост, бидејќи знаеме дека ни е дадена Божјата љубов, новиот живот.